Август во следните 3 дена ќе не гори. Утре вече Републиката ќе биде во жолта фаза на ниво на опасност од високи температури. Минималните утре ќе бидат од 14 до 21, а максималните дневни од 33 до 40 степени. Во Штип и Штипскиот регион утре температурата ќе достигне 39 степени. Овие температури се здравствен ризик за сите, па лекарите повторно апелираат. Прво се внимава со внесот на течности, односно да се пијат повеќе течности, да не се прејадуваме, особено да пазиме на мрсната храна и тешката храна, а да се внимава со консумацијата на алкохол, затоа што алкохолот дополнително го дехидрира телото. Големата топлина и сонцето се опасни и за оние кои се на пат. Без клима тешко, многу тешко. Во е пекол, не знам, не се издржува. Климата во автомобил, дома и на работа е добра работа, но знае да донесе и големи проблеми. Треба да се внимава и при климатизацијата на затворените простори, затоа што некојаш знаат луѓето да претераат, па да има голема разлика во температурите. Тука исто така, значи, не треба да биде екстремно голема таа разлика. Но ниту 3 литри течности, ниту клима, ниту научари имаат тие со многу работа. Топло-ладно, нема врска дали е кај нас топло-ладно, ние мора да излеземе да си ја вршиме својата работа, косење, вадење, се тие работи си ги тераме. Но лекарите препорачуваат сенка, друг режим на исхрана и многу течности. Оние кои што имаат, значи, работа на терени, кои што не е возможно да го избегнат најтоплиот дел од денот, препорачливо е, освен тоа што треба да бидат доволно хидрирани, препорачливо е обавезно со себе да носат секоја шишинце вода и да бидат соодветно облечени. Сепак, зошто високите температури треба да се избегнуваат? Иако високите температури имаат влијание врз здравјето кај сите поединци, има особено, значи, групи на луѓе кои што особено се ризични при овие високи температури. Тоа се бебињата, помалите деца, повозрастните луѓе, постарите, особено оние кои што имаат ментални болести или хронични болести. За летниот ризик доволна е и досегашната статистика. Само во јули и август 80 граѓани во источниот регион преживеале, а 10 не преживеале удари.